Почитувани, добре дојдовте во градот кој се подготвува за промени. Добре дојдовте во градот кој ќе му каже збогум на кичот, примитивизмот и криминалот. Добре дојдовте во Скопје, подготвено да го сруши зидот на тоталитаризмот, дискриминацијата и груевизмот. Добре дојдовте во градот. Добре дојдовте во градот кој се подготвува за нови луѓе, нов градоначалник, нови советници. Добре дојдовте во Скопје за да му кажеме збогум на Никола Груевски. Почитувани, во изминатите 4 години Скопје се менуваше без за тоа да бидат прашани граѓаните. Скопје се менуваше без да биде прашан и неговиот градоначалник. Во изминатите 4 години Скопје го изгуби својот лик, од него испари неговиот дух. За 4 години спомените на Скопјани се бришеа како со гума. За 4 години ни донесоа зидови на поделби платени од наши пари. За 4 години од Скопје остана само името на она што порано беше нашиот град. И се заради желбата на еден човек, Никола Груевски, кој решил да остави белег по своја мерка. Човек со скромни познавања од историјата, но со длабок джеб за провизијата. Човек без познавање од архитектура, но со огромна желба да си шкртка. Човек кој крие делови од сопствената биографија, а има голем мерак да додава измислици во минатото на другите. Човек заљубеник во лопати, од кој ниту коров не расте. За 4 години ги замачкаја фасадите на судовите да ги прикријат монтираните процеси. За 4 години носеа палми, песок, градеа плажи пред обвинителството за да не се гледа срамот од партиските одлуки. 4 години својот неуспех во економијата го прикриваја со споменици. Уште не ги имаја доброено провизиите од прескапо платениот Бекатон, а на него веќе лежеше мртвото тело на Мартин Дешковски, на наместениот и изигран брат Љубе. Скопје никогаш повеќе не смее да има вакви 4 години. Вашиот глас на 24 март го одлучува тоа. Почитувани, ај што не прашаа за ништо. Сега гледам во кампањата, почна и да мислат наместо нас. Така од билбордите ни порачуваат. Тодорович им се допаѓал на жителите на центар. На скопјани им се допаѓал Коце. Епа мене не ми се допаѓаат ни едниот, ниту другиот. Му ги препуштам на Никола, нему нека му се допаѓаат. Мене не ми се допаѓа Коце, зашто ветува 38 проекти исти до збор од 2009-та. Не ми се допаѓа Коце, зашто нема храброст да признае како се вика овај споменик тука. Не ми се допаѓа Коце, зашто не вети, ама направи и гусарски брод, и златни коњи, ангели и гаќи. Не ми се допаѓа зашто ја платил златната ограда 2 милиона евра, а ја крие од нас зашто се избори. Не ми се допаѓа зашто купил 2 коњи или пецанери од Грција и кочија од Полска, ама и нив ги крие зашто е кампања. Не ми се допаѓа зашто ги празни джебовите на народот, а ги полни джебовите на фамилијата. Не ми се допаѓа дека Коце, зашто ни го затвори Кале, сокри камениот мост, ни ги исече сите дрва. Не ми се допаѓа зашто на плоштадот нема место за слободителите на Скопје, а има за белосветски преваранти што перат пари.
Почитувани пријатели, јас имам визија за едно поинакво Скопје. Скопје посветено на потребите на граѓаните. Скопје каде во општина Аеродром ќе се изгради првата гимназија. Учениците и студентите ќе имаат бесплатни автобуски и школски карти. Фирмарината ќе зависи од големината на компанијата. Комуналиите и давачките ќе бидат намалени. Во Бутел конечно ќе има здравствен дом. Чаир нема повеќе да биде заборавена општина. И тоа не само заради ново изградениот бит пазар. Скопската чаршија дене ќе отвара стари занаети, а навечер ќе споделува култура. Зеленилот од ботаничката градина во Газибава ќе го растера загадувањето од железара. Сарај и Матка ќе бидат спортско-туристичка атракција. Веќе на цело Скопје му се допаѓа ветувањето прескапо платената зграда на водовод да прерасте во центар за независна култура и мултикултурен дом. На граѓаните од Шуто Оризар им се допаѓа црните печати во пасошите да ги заменат со печати на дипломите. Во Ѓорче им се допаѓа вложувањето во гасификацијата и енергетската ефикасност, зашто знаат дека ќе плаќаат поевтини сметки. На многумина од кисела вода им се допаѓа заложбата за нова бизнис зона наместо еколошките црни точки. На скопјани им се допаѓа плоштадот на солидарноста како символ на посветеноста на светот кон Скопје, им се допаѓа повторно Скопје да се гради со модерна визија, поразувајќи го корумпираниот барок. И на граѓаните на Карпош им се допаѓа двојната победа на Андреј Петров и Јани Макрадули. Јас сум подготвен да бидам градоначалник кој ќе направи на скопјани да им се допаѓа да живеат во сопствениот град. Јас ветувам развој на сите општини подеднакво. Јас сум подготвен наместо скапи спотови да разговараме од врата до врата. Скопје нема корист од фотомонтажи на билбордите. Скопје нема повеќе да биде град за мајтапење во очите на светот. Почитувани сограѓани, јас во мојата програма немам проекти за уништување на градот. Во мојата програма нема место за катни гаражи со барокни фасади и златни огради. Во мојата програма нема одлевање на народните пари за лиење на нови споменици во Италија, восочни фигури во Украина, мозаици во Русија, куполи во Шпанија. Во мојата програма нема веќе сечење на шумата на Водно. Во мојата програма гусарскиот брод ќе отплови, а рингишпилот никогаш нема да слета. Мојата програма не е за враќање на Скопје во 16-тиот век, туку програма која треба да го внесе во 21-виот век. Јас имам визија, програма и план за реализација за живите. Визија која со вашата подршка јас можам да ја претворам во ваше секојдневие. Почитувани граѓани, првите градби на плоштадот кукавички ги донесоа ноќе. Во мугрите не дочекуваа шверцувани споменици. Секое утро никнуваа нови тараби. Затоа време е Скопје да се разбуди, време е Скопје да се промени, време е Скопје да се буди со дрва наоколу, време е Скопје да се буди со чист воздух, време е Скопје да се разбуди да бидеме прашани, време е Скопје да се разбуди за волјата на граѓаните да ги погази желбите на корумпираните. Време е Скопје да се разбуди обединет околу различностите. Време е Скопје да се разбуди без зидови. Време е за Скопје. Време е за нашето Скопје. Кога, ако не сега? Скопје нема да ни прости ако се колебаме. Скопје нема да ни прости ако не го разбудиме. Скопје нема да ни прости, затоа придружете ми се во борбата за Скопје. Заокружете 42
imame obvrska da pobedime i ke pobedime i budete sigurni, grado Dubav